овој закон со каде што се удира врз целото население на Северна Република Македонија, во сите граѓани, никако не е дозволено да помине со брза постапка. Друго прашање што може да се крене, зошто проект кој веќе месеци се промовира од страна на владата, иницијативата се прави од пратеници во Собранието. Ево јавно прашање што сака да крие владата, зошто сами не излегуваат да направат ваква иницијатива, нели? Од друга страна, внатре во законот има многу прашања кои удираат директно врз рамноправноста кои сите граѓани треба да ја имат. Како прво, премиерот, исто и така и претседателот и сите функционери кои се избрани треба да ги почитуваат законите. Затоа даваат заклетва дека ќе ги почитуваат уставот и законите на оваа држава. А едно од законите кои тие треба да го почитуваат е и законот за употреба на јазици.